Bogorodice, Majko, čuvaj go mestovo. Bogorodice, Majko, čuvaj go Lesnovo. Почитувани дами и господа, драги гости, почитувани спортисти и спортистки, создавачи на спортската историја на Пробишти. Добар ден и добре дојдовте на оваа културно-спортска манифестација на промоцијата на најновата книга на Стојан Стефановски Лесновски, промоција на монографијата за 60 годишната спортска историја на општина Пробишти, промоција на публицистичко-монографскиот труд со наслов Пробишти спортски портрет. Дозволете на сите вас да ви ги искажам срдечните и топли поздрави од името на издавачкиот одбор на монографијата, на чело со председателите. Доктор Сонја Лепиткова, пратеник во Собранието на Република Македонија, и господинот Стефан Стојанов, градоначалник на општина Пробишти. А особено од името на авторот на целиот овој проект, Стојан Стефановски, поздрави и благодарност за вашето присуство на овој убав чин на промоцијата на оваа книга со презентација на целокупната спортска историја на Пробишти. Според нашето сценарио, стартуваме со говорна презентација на делови од монографијата, интерпретација на една целина од два дела, насловена со соодветна символика. 6-децениската спортска ода на Пробишти. Извадоци од текстот на монографијата ќе читаат реномираните македонски артисти Женка Колозова и Страшко Милошевски. Плејадата успешни млади спортисти и спортистки од повеќе генерации во 60 годишната историја на овој град од секогаш биле најдобри чувари на духот и вербата во силата на човекот. Впрочем, тоа се потврдува и во најновото време на невреме и општа криза во Пробишти, кога повеќе екипи и поединци, предводени од вредни спортски работници и ентузијасти, сепак остваруваат врвни спортски резултати и победи. Со ова се потврдува дека спортскиот дух и енергија за остварување на победи се уште се присутни кај младите генерации и спортисти од Пробишти, што можеби е и наговестување дека и сегашната тешка состојба ќе биде надмината, атмосферата на безнадежност ќе биде победена, а Пробишти како град и општина повторно ќе биде и силен и познат како економски, така и спортски. Посебноста на Пробишти, како новонастанат град,
создаден и израснат во периодот во Втората светска војна, после 1945 година. Меѓу останатото се потврдува и со феноменот дека најголем придонес во афирмацијата на најмладиот и современ македонски град имале токму бројните спортисти и спортски екипи со своите постигања на спортските терени. Затоа и воопшто не е пренасилена констатацијата дека Пробиштип како град и општина, покрај неодмеливата вистина на значајна економски успешна средина, со повеќегодишното успешно работење на рудниците за олово и цинк, Злетово, а подоцна и на фабриката за акумулатори, дека сепак спортистите и спортските екипи најмногу придонеле за поголема афирмација на Пробиштип како град и општина. Затоа и останала запаметена изреката дека Пробиштип како град во Македонија го знаеја преку фудбалскиот клуб Рудар, а не обратно, што секако би било пологично. Уште од почетните години на создавањето на Пробиштип, периодот на така наречената рудничка колонија и изградбата на урбанизираната рударска населба, веќе во 1949 година, фудбалскиот клуб Рудар од Пробиштип, како и рударски шампион на Македонија, е учесник на државното првенство на рударските прваци од 6 републики на тогашната ФНРЈ, што представува и прва поширока афирмација на Пробиштип како рударска населба. Подоцна и други спортски екипи од Пробиштип се активни и успешни, но нивната улога главно останува во локални рамки. Сепак, дури на почетокот на 70-тите години, надпреварувачка 1971-72 година, фудбалерите на Рудар се прваци во штипското фудбалско подрачје и од следната надпреварувачка сезона 1972-73 година за прв пат се надпреваруваат во тогаш многу популарната МФЛ, Македонска фудбалска лига, со што во тоа време го даваат најголемиот придонес за афирмација на Пробиштип како град и општина, бидејќи дотогаш за него се знаеше многу малку. Во текот на 80-тите години, свој голем придонес за афирмацијата на Пробиштип дале и кошаркарките на Рудар, подоцна како продукт. Потоа исто така и одбојкарите на акумулатор, како и борачите на Рудар, подоцна под името Злетово Транс. Кошаркарките на Рудар на почетокот на 80-тите години биле шампионки на Републичката кошаркарска лига на Македонија, како и одбојкарите на акумулатор, исто така со титула шампиони на Македонија. Борачите на Злетово Транс, после освојувањето на првото место во Републичката лига во борење слободен стил, се единствената спортска екипа од Пробиштип која се надпреварувала во така наречен сојузен ранг на ниво на тогашната држава Југославија, како и членови на првата сојузна лига во борење слободен стил. Покрај споменатите најголеми или неспомнатите помали спортски успеси на спортските екипи од Пробиштип, кои најмногу придонеле за неговата општа афирмација, голем број и на поединци, спортистки и спортисти од Пробиштип, дале голем придонес за неговата не само спортска афирмација. Почетокот им припаѓа на фудбалерите од раните 60 години, Добре Јакимов и Глигор Велков Голе, кои се воопшто првите спортисти, израснати и спортски формирани во Пробиштип, кои настапувале за поафирмирани спортски екипи надвор од Пробиштип со своите игри во Штипска брегалница, со што се и првите двајца спортисти од Пробиштип кои настапувале во повисок ранг на надпреварување, републичка конкуренција. Од крајот на 60-тите и почетокот на 70-тите години, за спортската афирмација на Пробиштип најмногу придонеле двете најголеми атлетски имења, Методи Стефанов Ферус и Ѓорѓи Вучков. Од средината на 70-тите години, поединец кој најмногу го афирмира Пробиштип, несомнено е фудбалерот на сите времиња на Пробиштип, Сандре Маневски, кој како најдобар фудбалер на Рудар преминува во Скопски Вардар, со која екипа Сандре Маневски беше и првиот спортист фудбалер од Пробиштип
кој заиграл со една екипа надвор од границите на тогашната држава, преку турнеите на Вардар во разни делови на светот. Почетокот на 80-тите години и потоа останаа забележани и успесите и високите спортски достигања на две кошаркарки од Пробиште, кои дале голем придонес за афирмација на својот град. Едната беше Зора Митревска, која како најдобра во својата екипа Рудар стана членка на тогаш најдобрата женска кошаркарска екипа во Македонија, Вардар од Скопје, а беше и репрезентативка на Македонија. Другата кошаркарка со уште позначаен успех за афирмација на својот град беше Сладјана Димитриева, која како најдобра кошаркарка на Рудар и на Фрот беше дури и членка на Б репрезентацијата на Југославија, што дотогаш представува воопшто највисоко достигнување на еден спортист од Пробиште. Почитувани присутни, сега ќе имаме можност и чест да го проследиме промотивниот збор на професорот доктор Димитар Циев. Почитуван господине Циев, повелете. Најнапред морам да ви речам дека сум бил присутен на многу промоции, но освен на промоциите за господинот Киро Глигоров и покојниот Борис Трајковски, никаде не сум видел, искрено да ви речам, толку голем број на посетители. Да се промовира, да бидете промотор пред вакав еминентен скуп, верувајте ми, не ми е лесно. Но, сепак, најдов храброст и сили пред вас да застанам и да го одржам својот промотивен говор. Па би почнал вака. Почитувана господја Стефановска, бидејќи вие сте најзаслужени за се ово на вашиот сопруг што го направил досега и во овој момент. Почитуван колега, професоре Стефановски, Лесновец, причината за оваа убава средба, за овој убав миг меѓу сите нас овде. Почитувана господја Полозова и почитуван господине Милошевски, без трунка на демагогија, навистина сум почастен и горд што сум дел од овај промотивен тим заедно со професорот Ручков. Почитуван господине градоначалнице Стојанов, не можам да ја видам нашата пратеничка, во секој случај, нека помине низ етерот, дека и нејзе исто така ја чувствуваме и ја поздравуваме. Почитувани блиски, синови на авторот, на мојот добар и драг колега, почитувани и драги поранешни спортисти, мои спортисти одбојкари, спортски работници, поранешни од 45-та навамо спортисти, спортски работници, драги гости, блиски и роднини на авторот. Кога дојдов 1982 година, ова сака посебно вам, градоначалниче, да ви го кажам, јас и мојот соработник, мојот почитуван и цениот колега Димче, кој ми беше соработник, не знаевме каде да одиме во градот, во општината, поточно на кој надпревар. Дали на одбојка, дали на ракомет, дали на кошарка. Град кој тогаш навистина беше меѓу најдобрите, најмасовните и најбогатите по спортските игри и по спортот. Денес, мислам дека нема каде да одиме, но потрудите се заедно со еден добар дел бизнисмени овде во општината да сторите нешто повеќе од ова што во овој момент го има ракометарките. Сигурен сум во вас дека тоа ќе го сторите. И во овој момент, кога сум меѓу вас, но и во моментот кога рече професоре,
će mi biti čest i gordost da budete zajedno sa profesorom Vučkov recenzenti na mojata sportska razrednica, sportski portret na probišti. Jer сега јас не знам дали е Стојан и вие почастени со тоа што сум овде заедно со мојата сопруга, а бидејќи сум дошол со мојата сопруга, тоа е знак колку ве почитувам и сите вас, бидејќи меѓу вас имам голем број на пријатели, тоа се види кога влегов, кога се поздравуваме и посебно према авторот. Но тргнувајќи од состојбата дека јас навистина и како што го прочита господин Страше, професорот Вучков, сме дел од овој спортски живот, од овој спортски портрет, одлучивме и денес да дојдеме меѓу вас и да ја промовираме оваа прекрасна книга. Морам да ви речем, многу добро ми е познато да еден новинар или целокупна редакција која работи за издавање на еден обичен неделен илустрован весник, колку е тоа голем труд. А да се направи прирачник, да се направи монографија, посебно ова што има направен професорот Стефановски, замислите колку непреспиени ноќи и колку труд, но исто така доволно е било времето што го изгубила господја Стефановска, варејќи му кафе, сигурен сум дека носејќи му и по чашка ракија, за да може да го мотивира да го направи сето тоа. Монографијата содржи точно 128 пишани страници. Ви посакувам да ја имате во своите раце сите поранешни спортисти, спортски работници, па макар и овие од поново време, да се препознаат, да се видат, да прочитат за себе и да видите колку е тоа голема гордост кога некаде ќе го прочитате своето име и презиме, кога ќе ја видите и својата слика. Тој успеал не само да ги обезбеди сликите од клубовите, успеал да ги обезбеди сликите и од индивидуалците, од личностите, кои навистина, како што прочитаа претходно моите драги, почитувани колеги, односно пријатели, Лозова и Страше, дека не е тоа така тек едноставно. Сакам да ви речам на крајот, верувајте ми дека како се ближи крајот, така се јас повеќе ослободувам, бидејќи ми е многу полесно да одржам 10 часа на див, 10 тренинга во било кој клуб или репрезентација, отколку гледајќи ме вас, да изберам зборови, но и да ги искажам преку устата, без да имам некој тренинг. Сакам, заради сето тоа, што вам ви го препорачувам, да го имате пред очите овој убав труд, да му посакам и во ваше име, и лично во моje име, долги и убави, некој ќе рече професори, убави пензионерски денови. Да, ако имате прекрасна сопруга, како што има господин Стефановски покрај себе, и тие пензионерски денови ќе ви видат убави. На крајот, пред да завршам и пред да ве поздравам, и искрено да ви се заблагодарам што дојдовте во таков голем број, господја Стефановска, бидете горди на вашиот сопруг, а вие синовите на вашиот прекрасен татко. Благодарам. Следува вториот дел од спортската ода за пробишти, Пишенка Колозова и Страшко Милошевски. Почитувани уметници на актерскиот говор, повелете. Во периодот од втората половина на 80-тите години и подоцна, придонес за афирмацијата на пробишти има и фудбалерот Борче Ѓурев, кој како голем фудбалски талент со само 17 години
стана најмладиот фудбалски интернационалец од Пробиштип. Тоа заслужува овој аплауз секако. Со осамостојувањето на Македонија во почетокот на 90-тите години, прв спортист од Пробиштип како член на Скопски Вардар, кој настапил во првата државна репрезентација на Република Македонија како член на А селекцијата е фудбалерот Љупчо Наумовски, подосна и успешен интернационалец во Австралија. Од средината на 90-тите години и потоа, најголемите позитивни афирматори на Пробиштип се неколку одбојкари. Горан Алексов, кој покрај успешната кариера во Акумулатор, Струмица, Вардар и работнички Фершпет од Скопје, подолг период бил стандарден репрезентативец, член на првата шесторка на најдобрата селекција, а еден период и нејзин капитен. Нему подоцна во работнички Фершпет, но и во репрезентацијата му се придружуваат и браќата Александар и Владимир Стевовски. Така на неколку надпревари на репрезентацијата на Македонија, тројица одбојкари од најдобрата шесторка беа од Пробиштип: Горан Алексов, Александар Стевовски, Владимир Стевовски, а на клупата беше четвртиот Александар Милков, кој заедно со претходните тројица производ на Пробиштипската одбојкарска школа, чиј креатор и создавач најдолго време бил наставникот по физичко воспитување Димитар Атанасов Димче. Токму тој ја има кажано вистината при едно следење на телевизиски пренос од настапот на одбојкарската репрезентација на Македонија, дека всушност гледа одбојкарски меѓународен надпревар меѓу Холандија и Пробиштип. Покрај одбојкарите, крајот на 90-тите и почетокот на новиот 21 век, после 2000-та година, за убавата афирмација на Пробиштип заслуга им припаѓа на неколку врвни фудбалери од Пробиштип, но како членови на клубови надвор од Пробиштип. Своји афирмативни настапи како кадетски и младински репрезентативци на Македонија има фудбалерите Давор Игнатовски, Горан Алексов Гутов, Мартин Трајчев, Стојанче Игнатов, Димче Спасовски, Дејан Марковски и Емил Ангеловски, а подоцна и Ивица Глигоровски. Уште поголема афирмација за Пробиштип беше и репрезентативниот настап на фудбалерот Ванчо Трајчов како член на Вардар во А репрезентацијата на Македонија, а подоцна А репрезентативци стана и Стојаче Игнатов и Ивица Глигоровски. Во тој период, по 2000-та година, значаен афирмативен печат оставиле стрелците на Македонија од Пробиштип, каратистите на Самурај и на Оцука и шахистите на Хидросистемот Злетовица 2002, но сепак за афирмацијата на Пробиштип несомнено дека заслуга имаа и двете кошаркарки. Прво, Маја Тачева, а подоцна и Силвана Богословова. Ајде за женските малки како членки на клубови надвор од Пробиштип, но и во репрезентативните селекции на Македонија. Можеби најголемата афирмација во истиот период за Пробиштип представува појавата и постигнувањата на најголемиот шаховски талент Кристина Цонкинска, која беше државна првенка на Македонија и пионерска и кадетска конкуренција, а со успех учествуваше и на младинското и сениорското првенство на Македонија, но и како членка на репрезентативните селекции на Македонија. Таа учествуваше и на балканско, европско и светско првенство. Како шлаг на спортската торта на Пробиштип во овој период, за уште една убава афирмација беше настанот од септември 2004 година, кога тенисерката Софија Милановска се врати од Романија со прва титула
што воопшто некој спортист од Пробиштип ја освоил титулата Балкански шампион, кога на првенството на лекарските асоциации од балканските земји во мешани двојки го освои првото место. Иако во некои спортови веќе со години нема организирани и активни клубови, Пробиштип и во овој период има истакнати спортисти, репрезентативци, носители на титули државни шампиони на Македонија, како и успешни спортски интернационалци. Така со повеќе титули државни прваци и освојувачи на купот во претходните неколку години се закитиле одбојкарите Горан Алексов, Владимир Стевовски, Александар Стевовски, Александар Милков, Владко Трајчевски, Ѓоко Јосифов, сите членови на шампионската екипа на работнички ферштет. Но и аплауз, да. Но и најмладиот одбојкар Љупчо Русевски, како кадетски и младински репрезентативец на Македонија, со што се наметнува и заклучокот за пробиштипскиот одбојкарски феномен. Но Пробиштип ги има и кошаркарката Силвана Богословова, членка на шампионската екипа на Кимико од Струга и репрезентативка, шахистката Кристина Цоркинска, шампионка и репрезентативка и Софија Милановска, единствената тенисерка на Пробиштип со титула Балканска шампионка. А тука веднаш до нив се и врвните карате таленти Анастасија Стојковиќ и Дарко Молевски. Значи, 3-4. Ете, тоа е спортскиот феномен Пробиштип. Ке се прашате зошто велиме спортскиот феномен Пробиштип? Затоа што во споменатиот долг транзицијски период од близу 15 години, Пробиштип како град и општина економски се измачуваше. Психолошки беше дезориентиран, чувствуваше безпомошност, страв и безперспективност. Со еден збор едва економски преживуваше. Но како што слушнавте, сепак и покрај се, Пробиштип спортски успешно живееше, бидејќи дури и во спортовите во кои немаше своји активни спортски клубови со постигањата во македонскиот спорт, младите спортисти од Пробиштип не само што учествуваа, туку и победуваа. Пробиштип во таквото време на невреме имаше дури 7 одбојкарски репрезентативци, од кои 3 интернационалци. Имаше и 10 младински и сениорски фудбалски репрезентативци, од кои исто така 3 интернационалци. Имаше и пионерски, кадетски и младински шампиони во стрелаштво, имаше државна првенка во шах за пионерки и кадетки, а имаше дури и балканска шампионка во тенис, како и неколку млади врвни каратисти со освоени трофеи на турнири во Македонија, но и во странство. Ако на ова се придодадат и 6 титули државни прваци на Македонија во екипна конкуренција во рамките на надпреварите на училишниот спорт за основни и средни училишта на Македонија, кои ги освоија ученичките екипи од Пробиштип и Злетово, тогаш повеќе од јасно е зошто општината Пробиштип била, е и ќе остане спортски феномен. Затоа верувам дека сите ќе се сложиме дека со ова се потврдува и значењето на најсоодветноста на насловеноста на овој наш промотивен чин, на оваа книга со свети страници и содржини за спортската историја во Пробиштип, со пофалниот наслов 6-децениската спортска ода на Пробиштип. А сега збор му даваме на вториот промотор на монографијата, нашиот голем спортист, професорот Ѓорги Вучков. Господине Вучков, повелете и испратајте го и овој атлетски круг со рекорден резултат. Мене ми припада честа, а и задоволството е мое како сограѓанин по потекло на авторот,
и како прв спортист на пробишти под кога почнаа да се бира спортисти во градот, да кажам неколку збора за авторот на ова прекрасно дело. На сите вас ви е сигурно познато името на Стојан Стефановски, Лесновски, меѓутоа да се подсетиме, а и за помладите да кажеме дека тој е роден на 29 април во селото Лесново. Основно образование завршува во селото Добрево и во Пробишти, а средно образование како учител на учителската школа во Штип и факултетот за филозофски факултет во Скопје. Како новинар и публицист Стојан Стефановски започнува многу рано уште како средношколец во крајот на учителската школа во Штип, тоа е далечната 63 година и се до 2003 година се занимава со оваа дејност. Покрај новинарската дејност, тој почнува да се занимава и со публицистичка дејност, малку подоцна, некаде во 84 година, и се до денес еве има објавено 11 монографии од разни области, како од општествениот, од економскиот, од културниот, па и од политичкиот општествен живот на Пробишти, а како секој млад човек се разбира најмногу го интересирал спортот и затоа од оваа област има издадено и најмногу публикации. Денеска сме присуствуваме на промоцијата на неговата четврта публикација на спортот, така да која што се обидел во неја да ги опфати сите, ја верувам, ако не сите, барем 99% од сите звезди на Пробишти се собрани и објавени, спомнати во ова прекрасно дело, кое што ќе биде од голема важност, не само за авторот, туку и за сите граѓани и жители на Пробишти ќе може да прочитат за нивните поранешни сограѓани кои што, за жал, од некои од нив и не се меѓу нас, но ќе знаат дека во тоа време постоеле такви спортисти. Затоа му посакувам на Стојан Стефановски Лесновски и понатамо да продолжи, да твори, да создава други дела, така да и во публицистичката дејност да доживее, да направи 40 годишен стаж. Почитувани присутни, во продолжение на нашиот промотивен чин и особено задоволство, сакам да најавам дека е ред да го слушнеме и најзаслужниот, главниот виновник за ова наше денешно пригодно собирање. Авторот на монографијата, нашиот познат и признат автор на повеќе публицистичко-монографски книги со содржини од современата историја на Пробишти, господинот Стојан Стефановски Лесновски. Професоре Стефановски, иако вие очигледно повеќе милувате она што најдобро го знаете и умеете да го напишете во вашите книги, сепак сега во оваа пригодна свеченост повелете и зборувајте. Почитувани присутни, воодушевен од вашето присуство, дозволете ми и јас да одземам 10 минути. Почитувани, како што рече симпатичната и најдобра водителка на Пробишти, може би многу повеќе во опишувањето, отколку во зборувањето. Сепак во оваа пригода чувствувам желба и чест и неопходна потреба дека е особено пожелно малку и да позборувам. Пред се, како моја почит кон сите вас дојдени на оваа промоција. Значи, најнапред срдечен поздрав и голема благодарност до сите присутни, а ќе продолжам од таму каде пред малку застана сестра ми. За да не се забораве успехот, постигањата на плејадата спортисти од многу генерации жители на Пробишти, јас сите нив ги запишам во символот на вечноста, книгата. Токму и поради тоа, ве молам за мало внимание преку една мала конкретна статистика да ве доближам до оваа монографија, која без лажна скромност ве уверувам дека представува текстуален и фотографски документ за 60 годишниот спортски идентитет на општина Пробишти,
а енциклопедиската документарност ја објаснува следната мала статистика. На голем формат А4 книгата е отпечатена во 500 примероци. На вкупниот простор од 128 страници, 105 страници се текст, а 23 страници фотографии, од кои пак дури 131 фотографија се во колор. 69 поединечни и 62 екипни, додека бројот на црно-белите фотографии изнесува 99, од кои 33 се поединечни и 66 екипни, или се вкупно дури 230 фотографии, 102 поединечни и 128 екипни групни фотографии. Што значи монографија со околу 1500 ликови на спортисти од општина Пробиштип и општина Злетово и повеќе од 100 страници информативен, афирмативен текст за спортската активност на повеќе генерации активни субјекти во спортската историја на Пробиштип во изминатите 60 години. Најголемата жртва да се сработи сето споменато покрај мене беше и најблискиот до мене, мојата сопруга, која успеа да ме истрпи, зашто при овој миг најискрено и јавно се благодарам. А за успешно да го завршам макотрпниот пат до целта, многу ми значеше и поддршката од моите двајца синови снаи, а најмногу од најсеканите две внуки. Но за да вака сработеното се отпечати, се претвори во книга, упатувам голема благодарност до сите спонзори, чии имиња заслужено и достоинствено се наоѓаат на страницата, специјалната страница во книгата под наслов "Благодарност до спонзорите". Внимавајте, благодарноста е искажана со една мудрост која гласи: не е голем, богат и среќен тој што има, туку тој што помага, донира и спонзорира. Токму еден таков голем, богат и среќен човек е господинот Трифун Костовски од Скопје, со чија донација практично беше овозможено печатењето на оваа моја и ваша книга. Затоа и во оваа пригода, во моје име и во ваше име, му ја искажувам големата почит и неизмерна благодарност на господинот Трифун Костовски од Скопје, иако ќе се сложите дека многу ќе личеше во улогата на покровител да беше некој бизнисмен од Пробиштип или со потекло од Пробиштип. Благодарност и до сите останати кои спонзорираа или помагаа. Сакам да го искажам своето посебно задоволство од честа која имав. Промотори на монографијата да ми бидат големиот човек и се македонски спортсмен, професорот доктор Димитар Циев, како и нашата спортска гордост, атлетичарот и афирмиран македонскиот атлетски тренер и функционер, професорот Ѓорги Вучков. На двајцата наискрено и топло им благодарам. Ви благодарам што ми слушавте и довидување до следната промоција. Почитувани, согласно културната прагматичност и нашата европска демократска ориентација, а особено според познатиот спортски ферплей, сега ќе дадеме збор и на некои од присутните учесници на овој промотивен чин, но пред тоа ќе ми дозволите, пред се, заради отстранување на секаква неизвестност, дали има трет дел и што содржи нашиот трет дел, со задоволство ве информирам за следното. Почитувани наши гости, според македонската гостопримливост, но и економската логика, после културно-спортскиот дел, ќе следи третиот комерцијално-угостителски дел од овој наш пригоден собир, кога ќе можете да си купите книга по промотивна цена, но и да се почестите. Но за почестувањето по-конкретно потоа. А како што веќе најавив, сега воколку постои интерес и желба, некој од присутните на промоцијава може да се јави и да повели пред микрофонот со неколку минутен монолог, со благодарност, мислење, идеја, предлог и слично. Повелете. Почитувани гости, дами и господа,
Посебно ми е задоволство тук и аз да ще имам прилика да кажам збор 2 за господин Стоян Стефановски Лесновски. И аз поздрав и до почитуваните гости професорите Циев и Вучков. И аз од почетокот од идејата, како што да речам, искочи од професор Стефановски за правење на оваа монографија, бев на некој начин вклучен во сите негови активности и работи, колку што можев да помогнав. И ми е посебно задоволство што еве сега сите ние тука во Пробиштин можеме да имаме оваа монографија пред нас и наредните генерации сигурно дека ќе имаат една книга што е постара, што повеќе стои покорисна и посодржајна и по многу информации може да се слушне. Значи, една благодарност до професор Стефановски што најде време и можности и труд да ја направи оваа книга, да ја забележи она, да ја стави на хартија целата историја на спортот во нашата општина и верувам дека ќе биде од многу корист и за идните генерации. Уште еднаш благодарност на професор Стефановски и многу успехи во помошна на работа. Здраво на сите и ќе се обидам нешто на контра да кажам, малку кошаркашки. Во својство на граѓанин и сограѓани, сите овде присутни, во својство на некогашен спортист во тогашни рамки и на крај во својство на родител, секој од нас да даде еден минорен придонес, кој што и така мал не би бил мал ако биде пружен од секого, за да ова денес инсертна и за кратко време хронолошки искажане спортска историја продолжи, за да може после една, две или неколку децении повторно да има белези од спортот, со што и ќе се потврди Пробиштин како град расадник на таленти и спортисти, зашто верувам нема да ни замерат и надвор од нашиот град. Благодарам. Благодарам, професор. Ги поздравувам сите присутни во салата, да се обратам и да ги поздравам многу заслужени спортисти и граѓани во овој град. Посебно гостите кои се присутни и ни направија чест во градот. Јас би кажал само неколку збора, 2 минути нема да биде повеќе. Со развојот на спорт во Пробиштин почнува експанзија во 65-та година. Навака. Пред тоа имаше спортови, фудбал, а од тогаш навака и пливање, и ватерполо, и шах, и ракомет, и одбојка, и тенис. Сите спортови ги имавме во градот. Во оваа сала се играше и турнири шаховски, кој беше Борис Спаски, светски првак. Тогаш овде се играше, имаше тогаш, немаше телевизија снимање, меѓутоа имаше вакав филм, сниматели што се со фотоапарат. Така, со овој краток збор, а посебно му се захвалува на Стојан Стефановски со негова голема трудолюбивост, а он е способен и вреден за вакви работи. Не му е прва книга, веќе не знам која му е поред, и му се заблагодарува на него и на сите вас присутни. И на свој начин да му се заблагодарам на од Бога дадениот професор Стојан Стефановски Лесновски и вдахновен од нашиот заштитник во очи на неговиот празник, имено утре е Гаврил Лесновски, да ги слушнеме Лесновските звона. Која ли звезда згаснала ноќва, па безумно грма Лесновските звона? Дали е некој непознат празник на мртвите, што се креваат и со бела срма ги китат Лесновските борови и ели? О, дали во мене се буди заспаното море и како прастаро животно низ жилите ми скита? Се е затворено. Пат ни долу, ни горе, ни во мене, ни од мене. Само како сенка ита низ моето изгнанство една чудна тага и Лесновските борови ги кити со сјај вечен. Верувајте, јас од младоста изгубив секоја трага. Се е затворено и секој збор е речен. Да не умрел некој ноќва.
pa bezumno grma lesnovskite zvona. Doživite čudni soništa sona, na istok zgasna i zvezdata moja. Благодарам, професор. А сега, како што претходно веќе најавив, следува третиот комерцијално-угостителски дел. Но ние сите знаеме дека една и единствена е само највкусната и со највистинско име кое треба да се негува и да се чува. Името пастрамајка, бидејќи пастрамајка со децении и векови се подготвува и се јаде само во Кратово, Злетово, Шлегово и Пробишти. Затоа во третиот дел ќе повелете сите на нашиот пробиштивски пастрамајка коктел. Значи, трет дел, сите на старт за пастрамајка коктел. Четири браќа, сон сонија. Сон сонија за Македонија. Јован и Прохор, Јоаким и Гаврил. Четири браќа по четири беспаќа. Православие да садат, манастири да градат. Горе Коларско, Врвот Илински, Гаврил изгради славен манастир. Знае небото, кој е сведокот, осум векови слов, моје лес
Bogorodice, majko, čuvaj go mestovo. Bogorodice, majko, čuvaj go Lesnovo.